Познато е дека во органите на самоуправување има многу малку млади работни луѓе. Што ќе ми кажете, зошто е таква состојбата? Мислам дека ова мислење посебно го потенцираме во последниве неколку месеци уште повеќе и со доаѓањето на писмото на другарот Тито извршното биро и со одржување на третата конференција на Сојузот на комунистите на Југославија. Како прашање заслужуваат за дискусија и најверојатно дека и понатака ќе има едно од приоритетните места во Сојузот на младината и во останатите структури, затоа што, по моје лично убедување, Сојузот на младината мора да биде животно заинтересиран за вклучување на младите во самоуправните органи. Досегашните показатели ни покажуваат и не упатуваат на тоа дека младите се со многу мал процент застапени во овие самоуправни органи, кои што се должат секако и од одредени слабости во Сојузот на младината, меѓутоа и од одредени односи помеѓу младите и постарите. Ова би можел да го подкрепам и со тоа што ние како Обштинска конференција на Сојуз на младина сме воделе повеќе пати дискусија за тоа колку се младите вклучени во тие самоуправни органи во работните организации и училиштата. Меѓутоа, секогаш сме најдувале на одредени дискусии од представниците на младината дека постои сепак одреден јас помеѓу во односите млади и стари, во гледање на недоверба кон младите, а тоа секако дека прозрокувало и одредени вакви сваќања и процентуалната застапеност на младите. Меѓутоа, уште еднаш би сакал да го потенцирам тоа дека и ние како Обштинска конференција на Сојуз на младина, меѓутоа и пошироко во Сојузот на младината, било тоа да е на република и на федерација, ќе треба да се води повеќе сметка како младите да ги вклучиме во овие самоуправни процеси, затоа што последниве дискусии не упатуваат на тоа да во наредниот период ќе мораме повеќе да работиме на ова прашање. Што мислите, колкаво е учеството на младите работници во самоуправувањето во вашата средина, кај вас? У нашој средини млади се добро уклучени у тоа самоуправни процес, јер као радници они учествују у свим размишљањима и у уводењу новитета у радној организацији. Али и млади имају и у својој организацији млади покушавају да се ти самоуправни самоуправлење и радничка контрола развија и у таквом смислу како е то и рекао друг Тито и како е то изашло у писму друга Тита и извршног биро и Централног комитета Савеза комуниста. Меѓутоа сепак има некои проблеми. Со кои проблеми младите луѓе во крај се стретнуваат? Као и свукот има и овде проблема на кое наилазимо и то дошло е до проблема у информисању младих, а исто тако и свих радника у производни и то у информисању у вези уставних амандмаја и како би то изгледало. Јер обично су све информације биле на нивоју којек радник не разумје. Нису биле писане речима тако да би га заинтересирало. И млади су пришли са многу ентузијазма, дошли са многу ентузијазма да то прочитају, али кад је дошло до реченица кој не разумје, они су то упустили и због тога ние дошло до толика ефикасности. Поред тога проблеми су исто тако код необразовања, тако основног, то е школског изобразбе, као и стручне, а исто тако и дружбено-политичког образовања.
Што вие сте сторили на планот на информирање на работниците? Каква искуство имате? Сте правили ли нешто вие кај вас? Па, нешто смо веќе покушали и то да да су све информације почеле писати, да су се све информације почеле писати тако да радни човек може то разумјети. Исто тако смо и млади ступили у акцију да да тумачимо самоуправне односе, онда да организовали смо исто тако састанке радних единица, да у тим единицама поближе спознају људе како би изгледало све то у радним организацијама и како би било организовање у тим темелним организацијама удруженог рада. Познато е дека кај нас во Југославија децата на работниците тешко може да се школуваат, посебно на високите училишта, исто и на средните. Какво е искуството кај вас? Да, овој тај проблем стипендирање ових деце радника евидентан е био и у Суботици у протеклим годинама. Познато е да сваке године Скупштина општине издваја средства за школовање деце, за стипендирање деце радника, и да е то до сада било само 15 стипендија. Прошле године залагањем Савеза омладине Суботице око 200 младих деце радника су добили стипендије. Услови су били да деца, да су то деца из радничке породице, да član породице нема више од 600 динара принадлежности месечно и да је врло добар и одличан ученик и да се не школи у школи за каве раднике. Prošle godine, kažemo, obezbedili smo 200 stipendija, ove godine idemo na 600 stipendija izličito dece radnika. Pa problema je bilo jer radne organizacije su školovale samo svoje kadrove, postojeće kadrove. Tako da smo obezbedili da u nove statute, u normativna akta radnih organizacija obavezno uđu ti stavovi oko stipendiranja dece radnika, tako da je to automatski obezbeđeno da svaka radna organizacija mora da školuje decu svojih radnika. Какво е учеството на младите работници во работничката контрола? Заступленост млади у радничкој контроли не смее бити формалност, него стварност, јер су се млади луѓе доказали со својим радом и со својим знањем да могу пуноправно одлучивати и у самоуправном друштву. Могу да кажам да код нас у Риеци формиране су свуда у свим приведним организацијама радничке контроле, a tamo gdje nisu formirane u osnivanju su. I teškoća kod nas nema, u turnici papira teškoća nema, gdje stvarno veliki broj mladih ljudi zastupljen u toj radničkoj kontroli. A mladi radnici postiće u stvari povjerenje. Povjerenje će dobiti ostali radnici od njih, jer stvarno mladi ljudi, oni se dokazuju sa svojim radom i oni su pravi samoupravljači. I to potencira i ostale radne ljude, ne samo mlade, nego da se principijalno zalažu na radu i da donose, doprinose radnoj organizaciji onaj učinak koji žele sve radne organizacije koji je na razini jednog samoupravnog društva. Kombinato Kosovo od 7.500 radnika, oko 2.500 čine mladi ljudi. Problemi koji se javljaju u našem kombinatu jesu i od opšteg značaja za sam kombinat. Kad kažem to, onda mislim na proizvodnju, na mere stabilizacije, da se kao i mi, kao mladi ljudi kombinata, uključimo u to, za poboljšanje proizvodnje, standarda mladih, pitanje pripravnika i drugi problemi koji se javljaju u toku našeg rada i angažovanja. Međutim, mislim da se svi ti problemi mogu rešiti na taj način što većim zalaganjem i učešćem mladih na svim vidovima i svim poljima delatnosti. Zalaganjem do maksimuma i na organizovan način.
Како гледате, ја гледате положбата на младиот работен човек денес во односите на самоуправување? Па, код нас у комбинату Косово, скоро потписан сам управни споразум. Очекуваме избор сада у органим управљања и ту ќе му ići на што веќи број младих да дођу до изражаја, да буду заступљени. Меѓутим, гледат ќемо да то буду стварно квалитетни људи који ќе нам који ќе допринети и омладинској организацији и комбинату, а шире и друштво. Положбата на младиот човек во мојата работна организација е прилично тешка моментално во поглед на организацијата која слабо работи. Во тоа што за подобро младите да се вклучат во самоуправните органи и тешко ни оди некако во последните времења затоа што младите биле застапени порано формално. Но за да не бидем исклучени од таа формалност, презедовме акции на самоуправната школа, а потоа да ги вклучуваме младите во таа школа, во самоуправните органи. Најбитнио ни е да тие младинци добијат поверење во органите на самоуправувањето, да имат добро ниво во своите дискусии. Затоа оваа школата прилично активно работи. А проблем што сварно младите, мислам во целата општина, ги тишти, тоа е големата миграција во овој дел, и прилично младите земаат некој одзив за запослувањето на тие млади луѓе да бидат запослени, да не го напуштаат овој крај. Во тој стил прилично борба водиме, но се уште е слаба во тој ниво. Конкретно, на каков начин ја водите вие таа битка за... Таа битка на младите да не го напуштат градо се оди на тоа да колективите запослуваат повеќе млади личности. Например, ако тие завршат едно соодветно на образование кое го извршиле во тој колектив, се трудиме ние да ги задржиме во колективот на работа. Значи, во тој поглед одиме најповеќе да тие млади не останат по улица и го напуштат нашиот град, конкретно во други земји. Дали во вашата работна организација има висок степен на мигрирање, на напуштање на млади? Во мојата организација прилично има висок степен, пошто сега слабо некако послува и прилично има висок степен на мигрирање во странство. Radni ljudi pri zapošljenju omladine nisu u dovoljnoj meri upoznati sa suštinom i ciljevima ustavnih amandmana. To navodi na zaključak da organizovana politička akcija Saveza komunista i Saveza sindikata i omladinske organizacije još uvek nije dovoljna, a konkretna primjena ustavnih amandmana se ostvaruje u uskim stručnim krugovima. Tako ponuđena rešenja često samo formalno prolaze na zborovima radnih ljudi. Suština akcije mora da bude, gde je to potrebno, upoznavanje sa značajem i sadržinom amandmana, a rasprave o njihovoj primjeni moraju da budu sadržajne i izraz stvarnih potreba i interesa slobodno udruženih proizvođača radničke klase pri zapošljavanja omladine. Kod nas u Slavonskom Brodu, ja verujem da je u svim drugim mestima, u svim organizacijama omladinskim, to je jedan od krupnih problema zapošljavanjem mladih. Naime, važni su i provođenje amandmana, amandmanska politika, zatim momentalni taj sam proces već se odvija, to su normativna akta koja se moraju provesti, to nije glavni problem. Nas više zaokuplja baš ovaj problem nezaposlene radne snage koja se treba zaposliti. Momentalno, kod nas u Slavonskom Brodu ima jako mnogo na birovu za zapošljavanje radne snage koja
traži posao ili ovdje kod nas ili vani u Jugoslaviji, iz Jugoslavije izlazi, što je još veći problem. Jer vani podilaze pod različite utjecaje, van našeg utjecaja, nakon par godina taj čovjek se vrati nazad i on je za nas, za sve, izgubljen čovjek. A što se tiče ostalih, mislim, samog zapošljavanja, to je mali broj radnih mjesta u koja čovjek može da dobije, i zbog ove zasjećenosti tu se dešavaju različite malverzacije. Ide preko veze rodbinske, ima vjerojatno i uplata. A da bi se to izbjeglo, mi smo na nivou Republike izradili jedan samoupravni sporazum o kriterijima zapošljavanja, prioritetu zapošljavanja. Mogao bi nešto reći o njemu, ovako, o nekim delovima njegovim, gdje se tačno kaže koliki treba da bude doprinos te porodice iz koje se zapošljava određeni kandidat, koliko njih ima zaposlenih. Zatim prvenstvo imaju oni koji su invalidi. Tako, uglavnom prioritet... Imate izgradeno kriterijum i kada što jasno se znaje... Da, koji, kako u potpunosti je to tako razrađeno, da kažem pravilnički, nešto kao neki mali zakon pod tačkama, i na kraju naravno ima i, zakonske mere, potpisnik, kazne su vrlo, vrlo visoke. Potpisivanju samoupravnog sporazuma ulazimo mi kao omladina, zatim organizacija, općine, jedan predstavnik i biro za zapošljavanje radnika koji će biti odgovoran za to provođenje samoupravnog sporazuma, biti direktno odgovoran jer oni imaju najbolji uvid u sva radna mjesta. Dalje ide svojim tokom, javljuju nama i tako dalje.